Во продолжение имаме промоција на една книга со многубав наслов, наслов кој малку ќе не подзамисли и ќе отвориме теми обштествени за кои што може би е време да почнеме и гласно да зборуваме. Седма поред, седма среќа или пак седмица на лото. Зад маските, промоција на книгата на Ксенија Николова, ќе ни каже повеќе дали и така ја чувствува, но теми кои што ги отвараме се следните. Дали сме подготвени да ги тргнеме маските и што кога ќе ги тргнеме маските? Што ќе најдеме зад нив? Добро утро, Ксенија. Добро утро. Седмица на лото? Се надавам. Седма среќа? Се надавам. Седма среќа секако. Секако, да. По долг временски период, може би на уметниците, оние кои што творат, им треба временски период да ги срочат мислите, да ги изберат најдобрите, се она што им минува во глава и најдобрите искуства од истите и да ги преточат на лист хартија, затоа што меморијата најубаво се срочува и се памети кога е на лист хартија. Дефинитивно и да го изживееш тој процес. Јас овој роман го работев 2,5 години, така што е еден огромен процес, како и секој процес нели, на создавање на книга, си бара време. Едно е да ја замислиш, друго е да ја напишеш, трето е да ја средиш, така што има многу етапи. А паузата од 4 години, јас предпоследниот роман го издадов во 2020 година, во короната. И од тогаш поминаа 4 години и еве сега пак доволно време да направим една дистанца и една така убава ретроспектива и да дојде време за нешто ново. Од пред 7 години до сега нештата се променија. Да. Многу повеќе македонски автори, што е добро, конкуренцијата не прави подобри секогаш. Треба во било кој аспект од обштиството да ја има повеќе, но како вие се чувствувате сега од овој аспект, ако се ве вратам пред 7 години и сега? Па добро, дефинитивно се менуваат работите. Имаме многу повеќе македонски издадени автори, но и повеќе млади луѓе кои сакаат да пишуваат, кои сакаат да творат и може би сонуваат еден ден да издадат нешто свое. И тоа мене особено ме радува. Јас секогаш сум и отворена за било каков тип на поддршка, затоа што кога еднаш ќе го поминеш тој пат, убаво е несебично да го споделиш и со публиката и со оние кои ете на пример сонуваат за нешто слично. Јас знам на почетоците мене колку ми била значајна поддршката, некој да ме упати, некој да ме насочи, да ми даде некој совет, па препорака, едноставно да ми се најде како поддршка. Така што јас сакам тоа да го негувам, а и се радувам што пишаниот збор е љубов кај доста голем број на млади луѓе. Е, тука се менуваат работите. Да не сватат гледачите погрешно, не дека ве немаше 4 години, не дека ве немаше 7, постојано сте присутни, особено на социјалните мрежи, на Инстаграм. Може би само тоа дигитално време си го направи своето, си наметна да целата комуникација ни биде и на социјалните мрежи. Тука комуницирате со читателите, тука создавате нови читатели. Со цитатите кои постојано ги објавувате, веројатно внимателно ги одбирате, знаете толку длабоко да допрете во душата на многумина, да се ослободат и да го споделат и своето искуство. Може би тоа е тоа што најмногу недостасува. Лично ослободување и споделување дека се е нормално и се се случува. Да, и да сватиме дека сме сите поврзани и дека никој не е сам, односно во то, во што и да, ништо и да поминуваме, дека не сме сами во тоа. И социјалните мрежи јас ги користам баш за таа намена. Многу убаво го срочи тоа и убаво е да се користи тоа дигитално катче за поврзување и за ширење на некоја убава енергија, но и поддршка и емпатија истовремено. А сепак да останам доследна на тоа што сум нели јас како личност, како жена, како и професија писател, нели некој кој сака да твори. И мислам дека изградив некој свој концепт кој што си го терам со години и на следбениците им се допаѓа, се поврзуваме, расте тоа катче и тоа е многу убаво. Внимателно ги одбирате содржините, случајно, намерно, како во вистинско време, вистинскиот цитат се наоѓа на вашата, на вашата страна. Да. Па, просто едноставно е поврзано, може би, со енергијата која чувствувам во моментот. Ваквите работи не можам јас паш да ги планирам однапред, особено кога станува збор за емоција и како се чувствуваш во одредено време. Некако, некои работи доаѓаат спонтано, го следам собствениот пул,
импулс и тоа како се чувствувам. И честопати излегува дека и многу други луѓе се чувствуваат така во тој момент, што значи дека сме повезани. Добивате често позитивни коментари дека вистински од зборе во вистинското време? Да, добивам многу често такви коментари и многу ме радува тоа, што пак се докажува дека за тие теми треба повеќе и повеќе да зборуваме, дека сме сите ние поврзани, дека иако сме индивидуи, сепак сме заедно во ова општество, на овој свет, нели, треба некако да се вмрежуваме и да си зборуваме за важните прашања. Јас сакам само повеќе во ово општество отворено да почнеме да зборуваме, може би така многу стереотипи ќе се срушат, еве, може така да кажеме, ќе ги снима и полека, но сигурно ќе останат оние вредности кои што треба да постојат, тоа се норми, семени вредности за кои постојано зборуваме и малку повеќе емпатија ќе има помеѓу луѓето. Еве книгата зад така, зад маските. Преубава хероина е на насловната, но предпоставам дека се повеќе внатре. Повеќе. Да. И сега кога зборуваме на тема зад маските, често знаеме да кажеме дека во ово општество е тешко да се тргнат маските. Но кога ќе ги тргнеме, што потоа? Да, носењето на маски, јас баш тоа го кажав и на промоцијата, си има своја цена. Односно, сите ние сме ставиле понекогаш по некоја маска за да преживееме, за да се стуркаме напред, за да надминеме одредена ситуација, но знаеме дека тоа си носи одредена цена и одреден товар кој го носиме со себе си. И сега оваа книга го следи животот на 4 хероини кои живеат така. Значи, живеат со своите маски постојано. Значи, живеат во идеален свет? Живеат во навидум идеален свет, кој што зад кулисите изгледа многу-многу поразлично, обработувајќи многу-многу важни теми, како што е менталното здравје, насилството, зависноста и така натака. И убаво е да разговараме за овие нешта, колку и да се тешки, и кога ќе се види што се случува зад кулисите, сваќаме дека ништо не е така како што изгледа. И сваќаме дека кога предолго ги носиме тие маски, можат на крај да не срушат и да ја срушат нашата личност и просто да се загубиме во целиот процес на ете барајки се себе си. Комуникацијата со читателите, со оние кои што изминатиот период комуницирате на Инстаграм, на вашиот профил, ве доведува до заклучок дека имаме една нова генерација која е спремна да работи на себе, да вложува во себе и една генерација која што е подготвена да ги тргне маските? Во секој случај забележувам дека автентичноста и индивидуалноста се поприсутни од било повеќе присутни од било кога, што е добро. Да. Но тоа е едната страна на прогресот, другата страна е работата на себе. Нели, не е доволно само да си автентичен, туку треба да се работи, да, свој, нели, туку треба и да се работи на себе, за да таа твоја автентичност се развива и да се насочуваш во насока која е добра и конструктивна за тебе, така што ете тој момент некако ми не достига и се надевам дека со развивањето на оваа млада нова генерација тоа ќе го гледаме, ќе го сведочиме, затоа што без работа на себе не можеме ни да пораснеме во смисла како личност, ни да се промениме, ниту пак да се подобриме. Многу гласно зборуваме на оваа тема. Чинам дека се прават промени, но ни треба време како општество, ни треба време оти. Наназад години сме многу затворено општество. Да. И наназад години тоа е сепак живот. Треба постепено да се влегува за да можат токовите да попуштат. Да. Не знам зошто, ќе се согласиш ли со мене, отворени ни се границите повеќе од било кога. Можеби да прошетаме и да видиме други општества, да запознаеме други култури и луѓе, но повторно кога ќе се вратиме, имаме потреба и како во воздухот да е нешто, не знам, имам потреба да осудувам, да донесуваме суд. Зошто? Затоа што е многу полесно да се свртиш кон другите отколку кон себе си. Нели, кога ќе се свртиш кон себе си, имаш многу неодговорени прашања и просто можеш толку многу да се исплачиш од каде да започнеш, што едноставно никога се велиш, окей, подобро ми е да гледам надвор од себе си, затоа што ова е премногу болно, премногу тешко и напорно за мене. Но на крајот од денот од себе си не можеме да побегнеме, колку и да ги судиме другите, ние си доаѓаме до една точка каде што сваќаме која е вистина
вистината во нас и тој процес мора да се помине. Е, сега не секој е подготвен за тој процес. Тој процес е непријатен, знае да боли, но тоа е според мене единствениот пат и трае. Да. И трае цел живот. Нели, да. Тоа е цел живот процес кој што трае и се минува. И, но тоа според мене е единствениот пат да се осознаеме како личности, но и да се подобриме и да го промениме општеството во кое живееме. Зашто нели се почнува и завршува со нас. Да, се почнува и завршува со нас. Ако ова е седмото издание, што е следното? Веќе се подготвува да. Нешто, се размислува за нешто поинакво? Идеи имам, но мислам дека ми треба малку одмор. Ова дело морам да признам дека доста голем дел од мене зема во секоја смисла на зборот. Прво затоа што сметам дека е скалило погоре од секаков аспект. Mm-hmm. Тоа читателите ќе го препознаат, особено оние што ги имаат прочитано, да речеме, последните мои романи, се гледа еден поинаков пристап и едно скалило погоре. И тоа ја сакам да го правам со секој нареден роман, нели малку погоре, малку по... Тоа и сакам да ве прашам, нели ви е страв? Толку да споделувате интимата во ова општество во кое што си живееме. Или можеби ја гледате другата страна на приказната, дека споделувајќи го она што вам ви се случува, се доближувате повеќе до луѓето, едноставно представувате дека јас не сум вирален човек, туку нормален, исто како вас, и дека сосема е нормално некои нешта да ни се случат. Обично не сме не научени, туку не сме ослободени да зборуваме за работите што ни се случуваат јавно. За мене приватно, низ социјалните мрежи, сега на страна нели, пишувањето, бидејќи јас пишувам фикција, нели романите се фикција. Но сепак тука во заднина има и секако дека има реалност. Има секојдневие, има живот што го живееме и наблюдуваме, но сепак е фикција, секоја моја приказна до сега. Но во приватниот живот и на социјалните мрежи, да, јас знам да споделам многу мои ставови, искушенија, предизвици на значени теми. И сум го направила тоа со една единствена цел, за да се пробие ледот. Нели, некој мора да почнеме од некаде. И верувате дека кога еден човек почнува да зборува за дадена тема, не само што се чувствуваме дека не сме сами, туку и ние се охрабруваме да размислуваме гласно, да споделиме, да прашаме. И тоа е една многу важна комуникација која мора да ја имаме во општеството. Најстрашно е да се молчи, особено за теми кои што се обштествени и се многу значајни. Ќе продолжиме да те следиме. Хала. Да, тоа е со сигурност и те чекаме со нешто ново. Ајде, како велиш, ми треба одмор, да. Но потоа со нови сили во нови победи. Да. Те чекаме, се разбира, со нешто друго. Благодарам. Благодариме, Ване. Последната објава на социјалните мрежи има убава порека. Убави денови доаѓаат. Така е. Тоа имаш објавено сега видов пред некои десетина часа. Пролете. Не само што споделува нели приватни приказни, пренесувајќи пореки, давајќи поддршка преку тоа и овие убави мотивациски пореки се стварно добри за на социјалните мрежи. Може би за некои луѓе изгледаат клише, бидејќи денес сите сакаме тоа да објавуваме, но наистина е убаво да прочиташ такво. Ти благодарам.